До средината на оваа година ќе извадиме одобрение за градба, а до крајот на годинава, а може и порано, да распишеме тендер за изградба на магистралниот гасовод од Неготино до Гевгелија, истакна министерот за транспорт и врски Благој Бочварски на вчерашната работна посета во Гевгелија. Министерот додава дека проектот е готов. За него има одобрение од Министерство за животна средина и заедно со националните енергетски ресурси се работи за побрза изградба на оваа магистрална делница. Доста значаен проект на магистралниот гасовод, кој што имаме веќе готова проектна документација, студија за заштита на животната средина и нашите очекувања се дека во текот на летниот период ќе се извади одобрение за градење, за да биде распишан и тендерот за изградба некаде до крајот на оваа година за кракот од Неготино до Гевгелија. Во текот на наредниот период, дополни Бочварски, секако општините ќе работат и на проектирање на секундарните мрежи, но нашата обврска е да ги решиме магистралните гасоводи како министерство и преку националните енергетски ресурси заедно да ги отстраниме сите прашања.